Ways to Help настана како една идеја да направиме нешто што помага и сближува, меѓутоа со помош на технологијата. Како технологијата да ја искористиме во насока на нешто многу, многу похумано. Во ситуација каде што имавме една девојка од тимот, каде што баш се пожали дека леле, дечки, периодов сум во голема криза, еден човек да ми ја исплати барем сметката, што би направила? И ни дојде момент, тогаш си рековме, па ако некој од нашата индустрија тоа го кажува, како, што би кажале оние луѓе кои што се навистина, нели, на такво завидно ниво, каде што во ситуација на пандемија изгубиле работни можности, секакви, нели, работи, затоа што претежно они физички работи и работат, покриваат. И рековме, ајде да видиме, да пробаме што ќе се случи ако ние успееме да дигитално покриеме сметки на семејства кои што се социјално загрозени. Многу ни беше страв. Избравме, најголем предизвик, мислам дека во целата работа беше како да најдеме организација каде што имаме доверба. Каде што знаеме дека нема да га злоупотребиме довербата на секој донатор, макар и тој донатор да донирал 10 денари. Значи да знае точно каде одат тие средства и што се случува. Да, ни беше битно да секој точно знае каде одат тие средства и да има комплетна доверба за да во ниеден момент не може да злоупотребиме. Бевме сведоци како е некој да, нели, еднаш го се злоупотреби донирањето и во моментот му прекинува желбата понатаму да донира, а не сакавме тоа да се случи, бидејќи оваа платформа ја гледавме како идеја дека треба да ги охрабри луѓето да видат колку е убаво всушност да придонесуваш и, нели, да правиш такво добро.